Штипскиот кикбокс клуб Гладиатор е четврти во топ 6 листата на Кикбокс Федерацијата на Македонија. Во топ листата која се однесува за 2017 година, Федерацијата за најдобар клуб го избра Скопски Шампион. Второ пласиран е Скопски Гладиатор, трет е Будо од Кавадарци, а Штипскиот Гладиатор е четврти. Фајт Тим е петти, а Прокич Фемили е шести. Селекцијата на клубовите е направена согласно бодовниот национален натпреварувачки систем на Федерацијата, како и одлуката за рангирање на клубовите за 2017 година на извршниот одбор. Штипјани минатата година ја започнаа со Европскиот куп во Карловац. Оттаму заминаа на меѓународен турнир во Сараево, од каде се вратија со девет медали. На државното првенство во април зедоа пет медали и еден државен првак. Никола Нацев на Европското првенство во Скопје беше сребрен, а на Прњавор Оупен во Босна и Херцеговина Штипјани се закитија со пет медали. На последниот настап за годинава, Штипјани на Златен кикбоксер во Црна Гора заработија уште пет злата. И покрај критиките дека некои индивидуални боречки спортови полесно доаѓаат до медали од колективните, сепак спортот е спорт, а освојувачите на медали на домашни и меѓународни турнири и првенства се промотори на градот и државата и градители на брендот кој Штип и Македонија го имаат во спортот.